Влада е бракотница за првите места кои водат во Европа и за обстанок во Лигата во првата македонска фудбалска лига. Струга е најблиско до титулата, има 5 бодови повеќе од второпласираната Шкупи. За местата кои водат во Европа конкурираат спомнатиот Шкупи, Шкендија со 25 бодови, Тиквеш, Силекс и Брегалница со 20 бодови. Се разгорува и борбата за обстанок. Скопје по победата над Академија Пандев има шанси да се извлече, но не може и од баражот. Во овој момент безбедни се работнички со 18 и Македонија Герчепетов со 1 бод помалку. За сега, најзагрозени се Академија Пандев со 12, Победа 11 и Скопје 9 бодови. Една екипа директно ќе ја напушти лигата. Две ќе играат бараш средби со третопласираната и четвртопласираната екипа во втората лига. За подсетување, во идното коло Брегалница ќе гостува на Шкупи, додека во последното есенско коло во Штип доаѓа Прилепска Победа.